Тројца скопјани лишени од слобода бидејќи во пет наврати оперирале на територијата на Берово, Делчево и Виница. По преземаните активности од страна на ОВР Делчево и ОВР Берово, скопските граѓани биле лишени од слобода. Имено по преземени мерки активности полициски службеници од ОВР Берово и ОВР Делчево на 22 март 2021 година ги лишеле од слобода АШ 47 годишен, АХ 48 годишен и СД 37 годишен, сите од Скопје, поради постоење основи на сомнение дека истиот ден на подрачјето на Берово сториле три кривични дела, тешка кражба на дрзок начин, едно кривично дело кражба во Виница и една кражба во Делчево, при што од продажни објекти биле одземени разновидни производи. Украдените предмети се вратени на оштетените граѓани. По комплетирање на случаите против лицата ќе бидат поднесени соодветни кривични пријави.